По 5 години од катастрофалните поплави во Тетовско, патот Шипковица-Бродец, на местото каде поминува оваа планинска река, си доби мост. Делницата по невремето целосно беше уништена. Во неколку наврати се реконструираше, но залудно. При секој пороен дожд, нивото на реката се зголемуваше. Коловозот се ронеше и завршуваше во долот. Со мостот оваа сообраќајница сега е стабилна и безбедна, вели градоначалничката на Тетово Теута Арифи. И со овој мост дефинитивно го затвараме овој проблем што го имавме долго време и истовремено значи патот ќе биде уште подобар и попрооден и посигурен за граѓаните. Мештаните истакна дека се уште не се реализирани превентивните решенија во случај на поплави. Како пример ја посочија реката која поминува низ селото, чие корито не е соодветно регулирано. Ова е реката која што поминува низ сред село и која што во 2015 година направи најголеми проблеми. Таа со себе донесе големи наноси од земја, карпи и камења, поплави половина село, уништи голем број на куќи, а исто така имаше голем број на човечки жртви. Првиот човек на општината вели дека на седница на влада е разговарано и за овој проблем. Дискутиравме и се договоривме проектирањето на регулирање на целиот тој дол, значи на коритото на долот да го проектира општина Тетово, но дека финансирањето да иде со средства од буџетот. Како главен проблем кој им виси на глава на жителите од Шипковица е дивата сеча на дрвата над нивното село, кои се прва заштитна одбрана од поплави. Кога паѓа дожд, едно дрво на листчето и на корените и на гранките ги држува 350 литри најмалку, 350 литри да не паѓат доле во земја. Иначе ако не е шума, каква поплаве може да стане, бербат. Во 2015 година во поплавите кои го зафатија Тетовскиот регион имаше 5 човечки жртви, а беа уништени стотици објекти.